Wills zaobrązuje nie w middle. Kjellå på Polska inför i snöd Ukraina med matchet. Vå kategorier då 51 kilogram zaobrązuje nie medal. И нека само да напоменеме дека имаме финалиње во 59 и до 67 килограми. Купно 4 од 8-те категории во женска конкуренција. Завршува првата рунда. Со предност на украинката. Инаку само да споменеме дека постојано тука има врвни поранешни спортисти кои што имаат функција, а и дури да немаат се од многу земји пристигнати како дел од делегациите, а она што е за нас интересно е до денес, од денес, значи присуството на Могамед Ибрагимов, популарниот Моги, кој што во 2000-та година во Сиднеј го освои, односно бронзениот медал на Олимписките игри, тоа е единствен медал во овие 20 години, 21 настапување на македонските спортисти како под своје знаме и химна. И да не заборавиме човек кој што претходно освои европско злато и беше светски вице шампион, едноставно многу трофеи со кои што ја прослави Република Македонија во борењето. Точно така, јас само сакам да го поздравам исто Моги, тој мислам дека даде многу за македонскиот спорт и се надам дека можеби за скоро време ќе имаме некои слични наши борачи кои ќе исто така ќе го продолжат тој пат. Да не заборавиме, на Мојтарарските игри имаха 4 медали, предводени од среброто на Дејан Богданов, Вико е тука, како и на наши натпреварувачи, но еве сега на одлична акција, нешто слично како предмалку што имавме на Душико 2, украинката корична, веќе 8 медали, тоа е крај. Влезе во машина. Тоа е една техника која е искористи, значи, за половина и за ноза, имаше тука, значи, тоа... Техниката која освојува победата од бронзен медал во оваа категорија Илија Коришина Украина. Во однос на тоа што вчера не може да го прават борачите во тука, значи еве ќе видите сега ја држи за половината и со така ја користи и ја крева и со ноист. За да. Многу умешно, прилично ефикасна техника. На душегот два пати по два, предходно беше 4-1, беше 81 килограм, може да стане конкуренција во кратко време. Фатимат Багомедова